Вака изгледала македонската традиционална свадба некогаш. Разликата е очигледна. Еволуцијата на модата, но и социјалниот и историски контекст извршиле промени. Во Музеот на град Скопје вчера вечер беше поставена етнолошка поставка на невестинска облека со чувани предмети и фотографии. Влијале многу работи, значи од моменталната општествена ситуација, нели, во социјализмот сме биле малце позатворени кон надвор, значи немало толкав избор на материјали, но сепак филмот извршил големо влијание. Додека, еве, за денес конкретно, се прати, мислам, модата се копираат фустаните на сопствените идоли. Од мини и миди до бордо тегети, традиционалната бела во сите нејзини варијанти. Вкусовите на невестите се менувале низ вековите. Па така 19-тиот век го одбележува невестинската носија ала турка. По 1840-тата година се напуштаат сините фустани и по примерот на кралицата Викторија се појавуваат белите раскошни. 30-тите години ја носат модата на сирена фустаните. Втората светска војна резултира со домашни прослави и едноставни фустани. 50-тите и 60-тите се под влијанието на Грејс Кели, плетивата и шаловите. 70-тите се препознатливи по хипи стилот. И не така одамна 90-тите по војната помеѓу креаторите и турбофолкерите, објаснуваат етнолозите. Присутните на изложбата низ смеа раскажуваа. Очигледно е дека многу работи се промениле. Единствено што одамна не е сменето се столиците и тепихот во матичната служба.